Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, со особено задоволство денеска имавме можност да ја проследиме оваа вежба на Единицата за специјални задачи, а во рамките на одбележувањето на Денот на македонската полиција. Ова беше вежба која што за прв пат се реализира после спроведените обуки во вакви услови, вежба, односно постапка која што претставува висок ризик и сериозен предизвик за македонската полиција, посебно за Единицата за специјални задачи. За нас беше многу важно како министерство да вложиме и да обучиме тимови кои што ќе можат да се справат со едни вакви ситуации. Тоа е потребно со оглед на тоа дека имаме жичара која што функционира и во едни вакви услови мора државата да биде подготвена да одговориме сериозно и на овој предизвик. Секако дека тука треба и Дирекцијата за заштита и спасување, локалната самоуправа и така натаму да организираат своји тимови, меѓутоа ние како Министерство за внатрешни работи се одлучивме тоа да го направиме, да обучиме тим, да купиме опрема. И тука сакам да се заблагодарам на француската амбасада, на амбасадорот на Република Франција во Македонија, на Министерството за внатрешни работи на Франција, кои што направија се за да помогнат да учествуваат во обучувањето на нашите специјални единици за справување во вака високоризични ситуации. Уште еднаш покажавме дека македонската полиција е подготвена да одговори на најсериозниот предизвик и да ја чува стабилноста и безбедноста на државата.